Здраво и добро дојдовте уште едно видео, каде што ова видео ќе збориме за глуколиза кај растителната клетка, така ќе ја разгледаме и да започнеме. Така, значи започнуваме и сега збориме првично кај семето што се случува. Значи кај семето, нели зборевме дека разложувањето главно е кај семето во малите растенија и се одвива во клетки во кои се одвива фотосинтеза. Значи започнуваме со скроб. Така, скробот беше изграден од алфа-глукозини единици, така ќе направам колку повеќе, нека бидат, кои се поразени со алфа 1,4, исто имаме на некој си место алфа 1,6, така алфа 1,6 и всушност таму има разгранување и вакви нели имаме многу разгранување, ова е една огромна молекула, бидејќи сепак е полисахарид. Сега, првично оваа се разложува од страна на три ензими, значи тоа се алфа, бета и R амилаза. Значи сите овие се амилази, значи алфа амилаза, бета амилаза и R амилаза. Сега, бета амилазата всушност скрати на секоја втора 1,4 гликозина врска. Така, значи секоја втора, тука, па ќе скрати тука, па ќе скрати тука. Значи тоа се крати од страна на Б амилазата. Алфа амилазата крати на различни места, значи таму, па да речем, па тука ќе скрати, значи ќе се добие некој си олигосахарид, така крати на различни места, ама ова под алфа амилазата најчесто действува во внатрешноста на скробното зрно, повнатре, значи не е на некој си попериферни, и се добиваат олигосахариди со различна должина. Додека R амилазата всушност крати кај алфа 1,6 гликозината врска, така, значи кај 1,6 гликозина врска, таму крати и всушност се добиваат само ланци од алфа 1,4, бидејќи R амилазата ги крати 1,6 врските. Сега, главното што ќе се добие при овој процес, како крај, на крај всушност ќе се добие малтоза. Така, најчесто ова ќе се добие. Значи ќе се добие малтоза. Сега, оваа малтоза всушност под дејство на ензимот малтаза ќе се разложи на две молекули глукоза. Сега ќе направам само една молекула, но ќе се добијат две молекули глукоза. Ајде ќе направиме туку уште една молекула, колку да не биде од каде се добило, бидејќи малтозата е всушност дисахарид од глукоза. Сега, оваа глукоза што ја добивме со помош на хексокиназа, значи со помош на хексокиназа, че имаме киназа, значи додаваме фосфори, ќе се добие глукоза 6 фосфат. Која подоцна ќе видиме како преку кој ензим, всушност ќе премине во фруктоза 6 фосфат. Сега, ако овој процес се случува во хлоропластите на некои си клетки кои или немаат доволно фотосинтеза, или пак во амилопластите на клетки во кои не се одвива фотосинтеза, тогаш се активира ензимот скробна фосфорилаза. Така ќе направиме вака од страна, скробна фосфорилаза, при што се врзуваат неоргански фосфори, се добива глукоза 1 фосфат. Сега оваа глукоза 1 фосфат под дејство на фосфоглукомутаза преминува во глукоза 6 фосфат. Значи преминува во глукоза 6 фосфат и сега е глукоза 6 фосфат и во двата случаи всушност под дејство на фосфоглукозна изомераза преминува во фруктоза 6 фосфат. И сега всушност имаме фруктоза 6 фосфат. И понатаму под уште една фосфорилација всушност ќе се добием фруктоза 1,6 бифосфат. Сега до фруктоза 1,6 бифосфат всушност можеме да стигнеме и од сахароза. Главниот начин кој ќе стигнеме всушност, само вака ќе осумирам на кратко овдека на страна. Значи сахароза. Така, сахароза. Сахарозата всушност ќе се разложи на глукоза и фруктоза. Сега глукозата во присуство на фосфор и хексокиназа ќе стане глукозо
глукоза 6 фосфат, која потоа со изомераза ќе стане всушност фруктоза 6 фосфат. Така, а оваа фруктозата исто со киназа може исто да стане фруктоза 6 фосфат, но друг начин е исто преку кога зборевме во минатото видео со уридин. Така, значи глукозата може да се прикачи со уридин и ќе биде уридин дифосфат глукоза, уридин дифосфат глукоза, понатаму со пирофосфат, ќе се добие уридин трифосфат и глукоза 1 фосфат. Ај вака. Значи ќе го имавме и тој пат каде што всушност ќе добивавме глукоза 1 фосфат, па глукоза 1 фосфат ќе станеше глукоза 6 фосфат, па глукоза 6 фосфат ќе стане повторно во фруктоза 6 фосфат. Значи може да се стигне и од сахароза, не е некој си голем проблем, но главно е да стигнеме фруктоза 6 фосфат, каде што понатаму под дејство всушност на фосфофруктокиназа ќе се добие фруктоза 1,6 бифосфат, каде што може при овој процес да се користи или АТП, или може да се користи пирофосфат. Така има различни фосфофруктокинази, едната која користи АТП, другата пирофосфат, зависи што има повеќе во околината. Да видиме сега каде всушност се потрошивме АТП. Значи потрошивме тука еден АТП, за да направиме фруктоза 6 фосфат, фруктоза 1,6 бифосфат, бидејќи им се има 2 фосфата. И исто од глукоза, значи тука исто потрошивме АТП. Така, значи потрошивме моментално 2 молекули на АТП во оваа подготвителна фаза. Така, значи од глукоза 6 фосфат. Една АТП се троши, од фруктоза 6 фосфат во фруктоза 1,6 бифосфат, уште една АТП се троши. Добро, сега. Оваа фруктоза 1,6 бифосфат треба да стигне до пируват. Сега, првичното што го прави е всушност под дејство на ензимот алдолаза, се разложува на две молекули, каде што едната молекула е глицералдехид трифосфат, односно ГАП, ова го видовме во фотосинтеза, а другата молекула е дихидроксиацетон фосфат. И овие две молекули всушност се триози со 3C атоми, бејќи нели фруктоза 1,6 бифосфат има 6C атоми. Сега, овие молекули всушност се во една рамнотежа преку ензимот трифосфатна изомераза. Значи, одека помеѓу нив всушност има еден баланс преку трифосфатна изомераза, поточно триозо фосфатна, бејќи сепак се триози, да, има 3 атоми, триозо фосфатна изомераза, но понатаму всушност продолжуваат само глицералдехид трифосфатите, така што на некој начин ќе рачунаме дека дихидроксиацетонот се претворил во глицералдехид трифосфат, така што сега имаме две молекули глицералдехид трифосфат. Така, една молекула која си е нормално, која си постои, и една молекула од дихидроксиацетонот кој всушност станал, отишол нааму патот и станал глицералдехид трифосфат. И така да сега имаме две молекули глицералдехид трифосфат. И сега имаме процес всушност на оксидација, која е единствениот во глуколизата, каде што се врши со помош на ензимот глицералдехид трифосфатна дехидрогеназа. Значи тоа ќе го направиме на овој начин. Вака ќе заобиколиме еден процес, зашто ќе се навратиме. Вака само ќе иде повеќе. Ќе заобиколиме еден процес. Мислам, не го заобиколуваме, него тука ензимот всушност регулирано ќе има едно интермедиерно соединение и затоа ни е важно вака да го направиме. И овдека сега беше глицералдехид трифосфат дехидрогеназа. Каде што овде всушност ќе се добијат две молекули на 3-фосфоглицеринска киселина, односно 3-фосфоглицерат. Значи и ова го имавме во фотосинтеза. Сега, пред тоа всушност да се случи, овој глицералдехид трифосфат, двете молекули глицералдехид трифосфат, преминуваат всушност во две молекули на глицер алдехид 1,3, сега ќе обележам специфично, значи 1,3 бифосфат. Добре, нека биде само фосфат вака. Ама 1,3 бифосфат. И за тоа да се случи, всушност се внесува фосфор. Така се внесува ППИ. Така, се внесува ППИ. И исто така, НАД плюс преминува во НАДХ. Сега овдека важни се и двете
работи кои се добиваат, значи и важно е и една ДХ што се добива, што се добиваат две молекули на една ДХ, бидејќи имаме две молекули на глицералдехид трифосфат. А пирофосфатот, овие два фосфора, П и П, така се многу важни, бидејќи тие два фосфора се всушност крајниот резултат кој го добиваме од глуколизата, бидејќи ќе видите кој ќе направиме билансот. Овие два фосфори кои влегуваат во реакцијата. Сега се добиваат две молекули глицералдехид 1,3 бифосфат, каде што тој всушност преминува во ОВДК соединение. Сега за тоа да се случи АДП, така нормално тука има ензим, но АДП преминува во АТП. И вакви всушност добиваме две молекули. Значи две молекули на АДП преминуваат во АТП, зашто имаме две молекули на глицералдехид 1,3 бифосфат. Добро, сега се добиваат две молекули на 3-фосфоглицеринска киселина. И сега таа под дејство на ензимот всушност кој се нарекува фосфоглицератна мутаза. Значи важното е мутаза. Значи првичниот дел од ензимот секогаш го следи името на првото соединение кој влегува во реакцијата или на крајниот продукт, потоа мутаза, киназа, дехидрогеназа е тоа што се случува хемиски. Каде што всушност преминува во две молекули на 2 фосфоглицеринска киселина. И сега тука действува ензимот енолаза. При што се добива всушност две молекули на фосфоенол пируват. Од што ензимот фосфоенол пируват фосфатаза, значи отстранува фосфори, користи две молекули на АДП. АДП преминуваат во две молекули на АТП. Сега ќе ставиме тука двојки. И при тоа всушност што се добиваат две молекули на пируват. И сега да го видиме билансот на АТП. Во подготвителната фаза видовме дека всушност се трошат две молекули на АТП. Така имавме една молекула на АТП и дека имавме уште една молекула, значи две молекули на АТП. Да видиме колку добивме кога пробувавме да правиме пируват. Така, овдека внесуваме два фосфори и тука добиваме две молекули АТП и овдека добиваме две молекули АТП. Значи имаме овдека 2, тука имаме 4. 4 минус 2 е еднакво на 2 нето добиени АТП молекули. Значи при глуколиза добивме 2 АТП молекули нето. Сега всушност добиваме повеќе, на некој начин, индиректно поради тоа што, као што видовте, овдека добивме две молекули на редуциран НАДХ. Така да редуциран коензим. Сега тој понатаму, која ќе иде кај митохондридите, всушност ќе ни даде уште АТП. Но за сега нема на тоа да мислиме, но само ќе мислиме чисти АТП молекули кои сме ги добиле одма. Значи тоа се две АТП молекули. Сега растенијата има начин на заштедување на АТП, каде што може да се користи пирофосфат, да не се користи АТП овие подготвителните фази. Нели овдека, као што реков, може дека и пирофосфат да се користи. Така е да бележам со црвена боја, знаете. Значи може да се користи пирофосфат и тоа ќе се заштети АТП, така што билансот дека ќе биде 3, нема биде 2. Исто овдека оваа реакција за обновување на ензимот може НАД всушност да премине во НАДХ, каде што во НАДХ исто така ќе ни даде нови АТП. Има некои други начини на кои може растенијето повеќе АТП да добие него животните, но општо земено ова е општи преглед на глуколиза. Сега може да биде тој многу подетално разлабочено со повеќе пресметки и се така натаму, и по убаво да ги видиме реакциите со структурни формули и С-атоми и така натаму. Но ова е така доволно за растителна физиологија, иначе кога ќе збориме во биохимија ќе разгледаме многу подетално, например, не сите овие
треба идат само во една насока, на пример стрелките сум ги ставил само надоле да идат, така, ама ти има голем дел од нив идат и нагоре и надоле. Така, бидејќи преку глуконеогенеза може да се направат нови шеќери од не јаглехидратни компоненти. И баш на тие места каде што има две стрелки нагоре и надоле, таму со помош на тие ензими може да се контролираат процесите. Но тоа не е сега толку важно, а важното е ова што го зборев. Значи ова ни треба за растителна физиологија. Добро, тоа беше се за ова видео за глуколиза и понатаму ќе видиме како се наврзува со други процеси, како иде Крепсов циклус и така натаму и така натаму. Добро, дојдување.